Pa da, sekako, ti nemaš navika da trupaš na vrata, to zaboraviv. Što je? Ti krvar ili ranata? Treba da se prijevrze, ima nešto u kućama. Domašnite ovdje sakat udobnost, ni tu jedan ne kako tebe. O, mašala, vo kućava ima se, zavoj, lekovi protiv bolke, dezinfekcioni sredstva. Poveli. To kaj mene ne djelova. Izgleda da kaj tebe je hronično davanje to izbrzani zaključaci. Obidi se prvo, pa po to odluči. Zemi. Јас ке те ранам и ке ти излечам, тоа сакаш да кажеш? Не се обидувам да ти кажам ништо, се обидувам да направам човечно нешто, ако дозволиш, секако пред да се инфицира. Може? Крени. Дај ми мене. Да ти помогнам малко. Не сакам. Кој ќе спие на софата? Да, не треба ни да прашувам. Глупост е да се очекува човечност од тебе. Ивко. Отворам прозорец. Отвори.